Во прва официјална работна посета на Виница престојува заменик амбасадорот на Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска Доминик Отвеј. Во предпладневните часови тој оствари средба со градоначалникот Ивица Димитров, секретарот Митко Илиевски, директорката на Центарот за социјални работи Борјанка Стоименовска и раководителот на Дневниот центар Зорка Коцев. Средбата беше информативно запознавање на амбасадорот Отвеј со личната карта на општина Виница, но со акцент на функционирањето на социјалните институции, посебно на Дневниот центар, каде интензивно се работи и практикува параолимписката игра бочија, како проект спонзориран и поддржан од британската влада. Посетата продолжи во Дневниот центар во Виница. Параолимписката игра бочија воспостави нова меѓународна соработка на општина Виница со Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска. Во просториите на Дневниот центар во Виница се финишираа подготовките околу финалниот натпревар во бочија, кој треба да се одржи во март во Виница. Откако стручните лица од дневните центри ги презентираа правилата и техниките на оваа игра и со практични вежби на членовите од центрите во Каменица, Делчево и Виница, во играта се вклучија и заменик амбасадорот Отвеј, како и градоначалникот Димитров. We've come to Vinica today. Овде сме за прв пат во Виница да го посетиме дневниот центар и да бидеме присутни на играта бочија, која што ние од Британската амбасада ја финансираме. Да бидеме присутни, така, исто така во кабинетот на градоначалникот разговаравме за градот, за културното богатство, за капацитетите на градот и така, фасциниран сум од градот и ми е мило што сум овде. Благодарност до заменик амбасадорот на Британија кој што дојде и ја посети нашата општина. Разговаравме за потенцијалите кои што ги има нашата општина во делот на туризмот, меѓутоа сега сме конкретно во посета на дневниот центар за да покажеме заедно со дечињата кои што престојуваат овде, да се спремаме за натпреварот кој што ќе биде на почетокот на март, се надевам во Виница, и да покажеме дека ќе бидеме едни добри домаќини во овој натпревар. Ние моментално водиме проект, шестмесечен проект кој е финансиран од Британската амбасада. На нивна желба тие изразија да дојдат прво во Делчево, каде што имавме прво натпревар меѓу корисниците од трите градови, Македонска Каменица, Делчево и Виница. Потоа на наредниот се случуваше индивидуален тренинг во Македонска Каменица, кај што исто така беше присутен претставник од Британската амбасада и еве денес спремаме судии или рефери кои што ќе бидат потребни за финалниот натпревар кој што ќе се одржи во март, а со тоа го и финишираме проектот заедно со Британската амбасада. Тоа туку почнува играта бочија на територијата на Македонија, затоа што со помош на Британската амбасада во проектот вклучивме отварање на пет клубови кои што по завршувањето на проектот ќе почнат активно да собираат членови, атлети кои што ќе тренираат и ќе вежбаат и ќе ја развиваме играта на повисоко ниво. Посетата на амбасадорот од Дневниот центар продолжи во Музеот Теракота.